Со помош на Профайл Пас, алатката за проценка на компетенции, руралните жени почнуваат да го градат патот кон економската самостојност. Јасна цел, план и поддршка, формула за успех. Имплементиран преку проектот на Националната федерација на фармери, подобрување на вработливоста на руралните жени преку Профайл Пас со поддршка од регионалните проекти, социјално вклучување на ранливите групи во Западен Балкан и поддршка на диверзификацијата на економските активности во руралните подрачја во Југоисточна Европа, спроведени од Германското друштво за меѓународна соработка ГИЗ. Во текот на процесот, жените откриваат дека она што го работат дома, готвење, шиење, преработка на храна, може да биде извор на приход и економско јакнење. Профайл Пас го трансформира хобито во занает, а жените во сопственици на својот пат. Профайл Пас ни овозможи да се допознаеме ние самите себе си, да дознаеме кои се нашите способности, нашите недостатоци кои што треба да работиме на нив за да ги подобриме. Јас веќе работам со деца со посебни потреби. Би ми било мило и во иднина така да продолжам, да се вклучам во проектот и да им помагам на старите лица. Се е битно, се што ќе правиме е битно, нашето хоби, нашите занимации, со тоа што си го пополнуваме нашето слободно време, уствари е нешто што ние треба да си го цениме. Започнав со производство на мармалад од јаболка и плетени производи што самата ги изработувам и сега ги продавам. Го претворив моето хоби во работа, почнав да правам преработки од сушено овошје. Треба да бидеме самоуверени, а токму тоа ни го даде ова советување. Си поставив цел да држам работилници за млади луѓе за ткаење волна. Почнав да подготвувам пити, бели пецива и нудам кетеринг услуги. Почнав да садам и продавам пиперки и се чувствувам среќна. Повеќе сме фокусирани на трговија со јаболка, за која бевме зависни од трговците. Но јас се ослободив и сама почнав да одам на пазар и да продавам. 72 жени ги дефинираа своите цели преку Профайл Пас, а 32 веќе направија конкретни чекори кон нивната реализација, инспирација и за другите кои се движат во таа насока. Кога жената напредува, напредува семејството, заедницата, целото општество. Профайл Пас го отвора тој пат. Оваа услуга е дел од поддршката што ја нуди Националната федерација на фармери, која планира и понатаму активно да ја користи оваа алатка за економско јакнење на руралните жени, преку мрежа од 12 сертифицирани советници низ земјата. Профайл Пас отвара пат кон нови можности.